И во овој последен дел од нашето утринско дружење имаме гости кои што ќе ни донесат неверојатно внимание кај сите вас, бидејќи многу одамна ја и не паметам кога последен пат сме имале ваква тема и содржина која што верувам ќе го задржи вашето внимание. Топло добре дојде за Васко Јолевски, самостоен препаратор, и за Асим Цановски, музејски работник, кои ни ова утро ни допатуваат од Струга. Верувам дека не постои возрастен човек, па и дете од екскурзиите кое што не ги посетило музеите кои што се и тоа како главна символика и печат на градот. Струга, музејот на доктор Никола Незлобински, кој што всушност представува, тоа е национална установа и музеј на инсекти, каде што Васко препарира животни, така? Да. Добро утро на вашите гледачи, добро утро и вам. Доаѓаме од националната установа музеј доктор Никола Незлобински, која што воедно има и зоолошка збирка на животни од Охридскиот и Острушкиот крај. Јас сум самостоен препаратор во музеот и се трудиме да го обновиме, бидејќи долго време музеот бил оставен на забот на времето. 40 на години, речиси, ништо не било. Само биле третирани од штетници, а не било ништо обновено. И сега јас со колегите се трудам да го разбијам онај мит кој што беше дека не треба ништо да чепкаме, дека тоа е најдоброто. Еве гледаме инсерти од музеот. Напротив, јас воведувам нови техники и рамни на оние кои што се употребуваат во најдобрите музеи во светот, да кажам. Така, можам само да замислам како е возбудлив и исполнет еден твој ден и едно работно време кое што сум сигурна дека и не ни гледаш воопшто на часовникот додека работиш, така нели? Па нема ни време да се види на часовникот. Тоа е спомен собата на браќа Миладиновци, исто така, нешто што вреди да се посети, да се посети во Струга, но овие си работат музеи паралелно со исто работно време и за сето ова ќе ни каже можеби нешто повеќе и Асим, кој што исто така е долго време вклучен во сето на кое што значи музејска дејност во Струга. Добро утро и на вас и на гледачите на Алфа телевизија. Иначе музејот доктор Никола Незлобински во Струга е основан некаде 1928 година. Негов основач бил доктор Никола Незлобински, инаку тој не бил пород стружанец, бил руски лекар, кој што после Октомвриската револуција, Болшевичката револуција во Русија, бил доктор во тоа време во руската армија, во Црноморската флота, која што била сместена во Одеса, но после таа војна тој припаѓал на белогардеците, па емигрирал во тогашното кралство СХС, дошол 1919 година и бил распореден најпрвин во Ниш, а потоа го 1922 година властите го пратиле во Крива Паланка и заради потребата во Струшкиот регион во тоа време, потребата за лекување на населението од болеста маларија, која што била премногу застапена во нашиот Струшко-Охридски крај, властите го преместиле 1924 година во Струга со задача да го легува населението од маларија. Но, бидејќи лекарот бил голем заљубеник во природата, постојано излегувал во природа и низ тоа негово излегување видел како тој наш регион Охридско-Струшки изобилува со многу богат разновиден жив свет. Започнал да собира единки од тој жив свет, а бидејќи ја имал совладано техниката на препарирање уште од студентски денови од Русија, истите започнал да ги препарира. Направил една голема збирка од препарирани единки која што сакал да покаже на останатите луѓе да можат да видат. Така да 1928 ја направил првата музејска изложба во Струга и таа година се смета и за година на основање на нашиот музеј. Како што минувало времето,
бројот на единки се зголемувал, а и со помош на населението од Струга и Охрид, па се укажала потреба да се направи некој поголем објект и некаде 1938 и 39 година е направен овој објект каде што сега ја обавува дејноста нашиот музеј, каде што си е природонаучната изложба и истиот докторот, како што го наполнил со експонати, го поклонил на градот Струга. Сега можем да ви кажам неколку збора за дејноста, сегашната дејност на музејот. Сегашната дејност на музејот се обавува преку неколку одделенија музејски, преку биолошкото одделение, преку археолошкото одделение, преку препараторското одделение, преку етнолошкото одделение и историско одделение. Исто така, во состав на музејот се и домот, спомен домот на браќата Миладиновци и галеријата Вангел Коџоман. Да, еве веќе гледаме инсерти сега и од она што го имаме како можност да се погледнат сите овие препарирани животни, кои што веруваме најинтересниот дел, особено за децата кои што при посета најмногу се задржуваат на сето ова. Инаку и Васко може да ве запознае дека музеот располага некаде со над 8000 експонати. Имаме исклучително многу богата збирка на инсекти, водоземци, влечуги, исклучително богата збирка на рибите од Охридското езеро и многу богата збирка на птици, која што за жал денес во самата природа не можат да се сретнат, бидејќи тие птици, повеќето биле птици преселници кои што во времето кога што бил тука оснивачот на музеот Незлобински, доаѓале бидејќи било струшкото блато кое што изобилувало со исхрана за истите. А сега бидејќи струшкото блато веќе не постои, е исушено, повеќе тие птици не ни доаѓаат. Практично еден добар дел од птиците кои што ги имаме во музеот сега повеќе не ни екзистираат. Не постојат, за жал, да, ова се веќе инсектите. Васко, многу е интересна вашата работа и навистина ви се восхитувам. Во каква состојба се овие животни и како изгледа процесот на препарација? Како што веќе напоменав, тие биле оставени на забот на времето и биле лошо третирани, да кажам, само со превентивна заштита, но последните 2-3 години, да кажам, почнавме воведов обуки за персоналот да може да ми помага, колегите да може да ми помагаат за превентивната заштита да ја правиме сами. И стабилизирано е, да кажам, пропаѓањето и уништувањето на експонатите и сега одиме во нагорна линија. Она што можеме да спасиме како нешто што останало од доктор Никола Незловенски ќе го зачуваме, другото ќе го обновиме од она што може да се најде во природата. Ќе ги модернизираме самите диорами со 3D позадини и нови материјали кои што не се подложни на влага, на мувла, на распаѓање. Сега ево праќам апел и до министерот за наредната година да, народски кажано, да го одврзи кесето малку повеќе да финансираат проекти за обновување на музејската збирка, за да може да се осовремени и да заличи на многу подобро од она што е сега. Инаку години наназад е како што го оставил доктор Никола Незлобински, со измена за полесен декор, може би толку можеле повозрастните колеги кои што тогаш работеле, ставиле мов. А мовта е многу лоша за експонатите, бидејќи абсорбира многу влага и создава мувла и е место каде што се размножуваат штетниците кои што ги напаѓаат збирките. И како оди обновувањето, реставрирањето, оди ли во постапувана насока? Знам дека се соочувате со одредени потешкоти. Потешкотиите се сега со новите законски регулативи за заловување на животно и така натаму, а и ние не сакаме
да заловуваме, чекаме да има пријавување на угинато животно. Потоа нормално пристапуваме кон препарирање на истото. Средствата за заштита се сега многу подобри и се нетоксични за луѓето. Внимаваме и на тоа да користиме нетоксични средства. Горе-долу оди во нагорна линија со многу вложен труд од наша страна. Едина потешкотија во моментов е мојата здравствена состојба. Јас сум пациент со механичка циркулаторна потпора на срце, односно народски кажано со вештачко срце, кој чека трансплантација. Но се трудам добро да се држам за да можам да пренесам на другите колеги да можат и тие да работат тука на осовременување на збирката, а сега си моторот, ти мораш да се држиш. Сега имаме и нов препаратор кој што покажува особен интерес во дејноста, да кажам, во музејската работа. Бојан Крстевски, драг колега ми е од неодамна, на кого што ќе се потрудам да му го пренесам сето знаење, и голем поздрав до препараторот Македон Петличаров, 81 година, но се уште се држи, го имавме струга за изработка на диорамата, ни помагаше со сето свое знаење. Браво. Кое што не може на друго место да го најдеме, освен кај него моментално. Секоја чест на вистина. Првата посета во Струга ќе дојдам да ве посетам и да видам како сето тоа изгледа. Иако како дете сум била многу одамна, но сега веќе од оваа перспектива сакам да видам на вистина колку туристи доаѓаат. Аз сум во текот на летниот период или во текот на годината да ве посетат? Па до пред коронското време, да се изразам, имавме некаде 8 до 10.000 посетители. Со самата корона скоро 2 години и не примавме посетители, како што беа забраните. Па една година имавме и така еден дел на реновирање на самиот музејски објект каде што ни е изложбата. Така да сега веќе се враќа тој број на посетители. Минатата година имавме 8.800 посетители, а оваа година во првите 6 месеци веќе 7.077, така да тој број оди во нагорна линија. Се надеваме дека оваа година ќе го достигнеме и таа бројка на 10.000 посетители, така да очекуваме во иднина интересот за музеот веќе се зголемува. Се гледа дека се зголемува, така да се надеваме дека секоја година ќе имаме се повеќе и повеќе. Да. Истовремено сакам да кажам, уште да се надоврзам, оваа бројка што ви ја кажав е бројка само за природонаучната изложба. А истовремено се зголемува и бројот на спомен домот на браќата Миладиновци, така да минатата година имавме околу 2400 посетители во неа, а за првите 6 месеци оваа година веќе имаме над 2500. Така да и за таму, Браво. за спомен домот на Миладиновци, интересот се зголемува и од ученици, и од возрастни посетители, и од туристи. Одлично. Одлично, ова е многу убаво да се чуе, и еве сите што сте во Струга или што планирате да ја посетите Струга, еве 3 места кои задолжително морате да ги посетите. Споменавме дека некои од птиците кои што ги има во музеот речиси и да не постојат, веќе се исчезнати. Што е со животинскиот фонд? Кај птиците маршојадите се целосно исчезнати од струшкото, да речеме од струшкиот крај. Исто така пеликаните ги нема во Охридското езеро. Застапени се во Дојран тие. Со животинскиот свет горе-долу животните се присутни, поготово периодот, последниот период мечката е многу застапена во Струшкиот крај со оглед на тоа што патот се пробива долж трасата од Кичево до Охрид. Исчезнати се повеќе видови на птици и инсекти. Имаме голема збирка исто на инсекти, кој што макотртно е стварана од докторот Нејо Злобински, кој што е испитувал маларијата. Првично, и така е почната сета збирка. Помагал при справување со епидемијата, со маларијата. Да, и така е маларијата. почната збирката на музеот, прво од инсектите,
од научна гледна точка, а потоа како хоби му било. Да, некои неофицијални информации имам слушнато дека во последниве година две пак се појавени инсекти што ги немало со децении. Да, точно и птици се појавени, значи чапјата е појавена, појавени се барската кокошка и некои други, малото и големото штипче, кои што се барски птици. Се враќа исто и европскиот рак, кој што бара исклучително чиста вода. Тој беше едно време исчезнат, сега последниве години го забележуваме во Струга, исто крабата е презастапена. Имаме позитивни придвижувања за враќање на животинскиот свет, што пак и од друга страна ни покажува дека и воздухот ни е малку почист од претходно. Дека како Струга нема друга, нема, туку што друго ние кога ќе дојдеме во Струга задолжително треба да посетиме, на што е Струга особено горда, не само во летниот период, туку и во текот на целата година. Па од културни знаменитости најверојатно би требало да се посети галеријата во црквата Свети Георги, централната црква, и турското теке Мустафа Челеби џамијата, кои што ето се репрезентативни за Струга како град на мултиверски, мултиетнички, дека функционира. Имаме туристи ова лето доволно во овој период од годината? Имаме туристи, сега моментално практично Струга е преполна и со туристи и со печалбари. Така да во овој период гужвите се насекаде, има посетители во музеот, така да се носиме со ситуација. Значи апелираме уште еднаш до надлежното министерство да до година обезбеди малку повеќе средства, малку повеќе буџет за оваа препарација. Така, за обновување на диорамите во рамки на музејската изложба во доктор Никола Незловински. Да, колку сте во тимот кој што го правите сето ова, тројца или повеќе мина? Јас како самостоен препаратор, препараторот што неодамна ни се придружи, аз им ние да кажам човекот за се, тука е за се да ни помогне. Се што лог, буквално. Уште двајца ево Денис да го поздравам. Така на шега некој од колегите Андреја. Се вкупно можеби 4-5 души сме кои што работиме постојано во музеот, се што треба. Останатите ни се биолозите кои што допридонесуваат од научен аспект, да кажам. Археолозите помагаат кога треба дури во збирката. Во нашиот музеј секој се работи кога е потребно. Одлично, само тимската работа носи успех каков што треба да очекуваме. Ви се восхитувам и ви благодарам што ова утро допатувавте од Струга. Да не ја заборавиме директорката која што не придвижува. Само уште нешто да надополнам до гледачите, како за информација. Музеот, изложбените поставки на музеот и природонаучната, и спомен домот на Миладиновци, и Вангел Коџоман галеријата, работното време и отворени ни се секој ден од вторник до недела, со исклучок на понеделник од 8 до 16 часот. Одлично. Да. Ке дојдеме, јас ветувам дека ќе дојдам, а можеби ако успееме некако да се организираме и ќе дојдеме со екипа, па ќе направиме малку попрофесионални снимки, бидејќи снимките во инсертите кои што ги видеа гледачите беа сепак направени аматерски со телефон, но убаво беше како така да се долови амбиентот во музеот, барем за оние кои не го посетиле досега. Ви благодарам многу. Молам, поздрав до вашите гледачи и поздрав до колегите од музеот во Струга. Поздрав и до директорката што ја споменавме на крај, која ве движи сите. Васко, ти си херој и знам дека и овој предизвик ќе го заокружиш успешно и дека паралелно со твојата работа и ќе испаднеш и победник во целата ситуација и подсетувањеве до сите оние институции да не ги заборават лицата како Васко кои што се на механичка поддршка на срце, бидејќи тие се навистина чудо на нашето постоење и знам дека со силна волја и со верба во себе и во Бога и ова ќе помине, така нели? Се надеваме дека ќе е така. И ова ќе помине. Ви благодарам многу и се гледаме ние во